За тврдењата на кардиологот Сашко Кедев дека во Македонија без потреба се правеле операции на срце само за да се дојде до државни пари, нема да се остави ништо на случајноста и ќе има одговорност за секој што се богател на грбот и здравјето на граѓаните, кажа премиерот Христијан Мицкоски, кој присуствуваше на промоција на апарат кој ја надоградува хибридната сала на државната кардиохирургија. Во однос на своевидните истраги од домашните експерти, освен премиерот и министерот Азир Алиу тврди дека комисиите си ја работат работата, а додека се чешлаа осумте случаи доставени од лекарите од државна кардиологија и кардиохирургија, стигнале нови пет папки со медицински документации за пациенти за кои има сомнеж дека без потреба биле подложени на хируршки зафат. Сите индиции кои што беа изнесени да се проверат целосно, затоа што кога еден човек, таков светски стручњак, тоа го кажува, тука мора да има позадина и мора да ја откриеме таа позадина. Нема да оставиме ништо на случајноста. Секој оној кој што се богател на грбот на граѓаните, посебно во здравството, и на здравјето на граѓаните, ќе има одговорност. Домашната комисија вчера имаше состанок, заврши со осумте наоди случаи што ги имаме. Имаме уште пет други, ќе продолжат во вторник. Надворешната комисија ќе дојде тогаш кога ние ќе бидеме спремни за да може да продолжиме со нив. Договорени ли се тие, доктори? Не се правно договорени заради законските пречки. Поради пречките, по изборите ќе дојдат странските експерти, тројцата лекари од Словенија, Италија и најверојатно Австрија, најавени како комисија која конечно ќе треба да даде конкретен одговор на прашањето дали без потреба и без јасна медицинска индикација доктори отворале граден кош и оперирале срца. Откако кардиологот Сашко Кедев обвини дека приватни болници правеле непотребни операции и оти го ставале профитот пред здравјето на граѓаните, пошто Министерството најави итни мерки и контроли, мина повеќе од еден месец, а во меѓувреме само се формираа комисии.